Добро вече, наводе македонски, лаво и мој македонски. Бидејќи многу од вас се пашува и се засекива за тоа кај се наоѓам јас, чувствував потреба едноставно да се облатам на овој начин и да ви соопштам дека јас стигнав конечно во Будимпешта и можам да кажам дека не е лошо, не е Скопје 2014-та, и тоа сепак не може да се пожалам. Малку е ладно, малку е ладно, меѓутоа јас лично го користам ова време за еве веќе се запишав на еден интензивен курс по мađарски јазик. Исто така го користам своето време за читање и највеќе за пишување на мојата книга која што деве ја постав, меѓутоа судот не ми дозволи не ми да ја завршам, ајде што може да видите аз веќе интензивно работам на тоа. Многу мина од вас ме прашуваат како сум успеал да стигнам до овде. Јас кажувам дека стигнав со моето лично и приватно со моето пунто, кое што е на плин и многу ефтино ме фати, односно джабалак да не кажам. Така да за тие што планираат на вака пат, ете една моја препорака чисто. Би сакал ова прилика да ја искористам да ве поздравам и да, ете, пошто сум устранство јас, нели, да ви кажам дека од овде да не очекувате да ви пуштам пари, мала шега дома, да? Меѓутоа, да ја ставиме шегата на страна, јас стварно нема да ви пуштам пари. Поздрав, чувајте ми ја и сакајте ја Македонија. Јас ке се вратам. Ви благодарам.